Во основните и средните училишта во Македонија има насилство. Иако бројот на вакви случаи е намален, ученици се уште физички се пресметуваат меѓу себе. Неретко во таквото насилство употребуваат и оружје. Алармантноста на состојбата е уште поприсутна, поради фактот што децата се плашат да го пријават насилството врз нив. Министерството за образование и наука, УНИЦЕФ и Министерството за труд и социјална политика денеска промовираа стратегија за намалување на насилството во училиштата. Намалувањето на насилството во училиштата за Министерството за образование и наука представува еден врвен приоритет кој е дел од стандардите за повисоки достигнување на учениците во современи основни и средни училишта во земјата. Добросостојбата и безбедноста, чувството на сигурност на учениците во училиштето се основа за нивниот развој и максимални образовни постигнувања. Насилството врз децата е еден од најсериозните проблеми на денешницата. Насилството го загрозуваат нивниот развој, раст, здравје, основни права, достоинство и добросостојба. Тоа се случува секаде, од домот, во училиштата, на улицата. Представникот на УНИЦЕФ, Шелтон Јет, посочи дека со овој проблем се соочува секоја земја. Алармираше за загрижувачката статистика, која на светски рамки говори дека неверојатни 79% од седмооделенците биле или се уште се жртви на насилство. Со имплементација на стратегијата, ученици и родители ќе бидат вклучени во креирање на училишните програми за намалување на насилство, со што ќе учествуваат во креирање на услови за остварување на основните права на децата, напредување и остварување на подобри училишни резултати, услови за остварување на собствените потенцијали, подобрување на социјалните и граѓанските вештини, кои се однесуваат на личните, интерперсоналните и интеркултурните вештини, кои овозможуваат индивидуите да учествуваат на ефективен начин во социјалниот и обштествениот живот во заедницата.